Днешниот настан, всушност е настан или за одбележување на Денот на Европа, кој веќе традиционално го правиме и го спроведуваме овде на Правниот факултет. Во рамките на овој настан не само што го одбележуваме Денот на Европа, односно вредностите на Европската унија и евроинтегративните процеси, туку најнапред го користиме и за промотивни цели на факултетот, во рамките на кој промовираме, имаме предвидено промоција на серија на книги и изданија, кои што се нели во изданија на Правниот факултет, меѓу кои ќе ги споменам публикацијата «Не е шега, цензура и дискриминација» од студенти, изработена од студенти од трудови од Правниот факултет и од колеги од Ликовната академија со нивни плакати. Понатаму ќе ги споменам годишните зборници, зборниците од меѓународната конференција која што традиционално ја одржуваме и се разбира Balkan Social Science Review, списанието кое што ќе ги промовира колешката Марија Амповска и од наставно-научниот дел колегата ќе се изврши промоција на книга Медиумско право од колегата Андон Майхошев која што ќе ја промовира професорката Јадранка Денкова. Меѓутоа најинтересно од целиот настан е впрочем едно истражување што го спроведува студентите од Правниот факултет од насоката применета политика и дипломатија, под менторство на колегата Страшко Стојановски и Дејан Маролов. Студентите всушност проведува истражување на одреден број испитаници на тема токму евроинтегративните процеси на Република Македонија и спорот со името. И навистина можам да кажам дека има дека се дојдени до мощни интересни резултати во однос нели на самото истражување. Уште нешто што би сакала да потенцирам во однос на настанот е дека повторно продолжуваме да ја продолжуваме онаа традиција на соработка со Ликовната академија. Со што во фоајето доле ќе погледнете и подоле, има изложено нивни плакати на тема токму миграции под менторство на професорката Јана Јакимовска. И за прв пат оваа година, во соработка со професорот Антонио Китановски, колегите студенти од джез оделот на Музичката академија ќе одржат еден промотивен концерт надвор во предворието. Така што ете, се обидовме на еден начин да ги собереме барем оние поблиските структури во околината и да го одбележиме и да продонесеме нели кон одбележувањето на Денот на Европа. Колегите од примената политика направивме истражување за евроинтеграциите на Република Македонија и забележавме дека постои поддршка кај граѓаните за членство на Република Македонија во Европската унија и НАТО. Меѓутоа, поддршката е повеќе изразена за членството во Европската унија отколку за членството во НАТО. Во споредба со на претходни истражувања може да се забележи тренд на опаѓање на поддршката за членство во НАТО. Овој тренд се потврдува и со ово истражување, бидејќи поддршката која имаме за Европската унија и НАТО интеграциите повеќе најсилна е кај повозрасните генерации и кај пензионерите, а таа се намалува со намалување на возраста на испитаниците. Значи, ваквата поддршка се губи доколку како услов се постави промена на уставното име на Република Македонија. Исто така постојат и разлики од очекувањата за влезот во Европската унија и НАТО. Значи, со влезот во НАТО се очекува подобрување на безбедноста и подобрување на меѓународните односи, а со влезот во Европската унија се очекува подобрување во економијата и подобрување во јавните услуги како здравство, образование, судство и така натаму. Значи, 70,9% од вкупниот број на испитаници се за влез на Европската унија, доколку 62,91% од испитаниците се за влез во НАТО алијанс. 82% се против промена на уставното име со цел влез во Европската унија и НАТО. Во однос на во текот на истражувањето кое што го спроведовме со колегите, додовме до податоци дека најголем процент од испитаниците сметаат дека Србија е најблиска односно најпријателска земја за нив од регионот, потоа од светските сили најголем број од испитаниците сметаат дека тоа е Русија, но голем дел од испитаниците сметаат дека тоа е и Германија и САД. Потоа најголемо влијание во надворешната политика, не најголемо влијание во Не, не, ќе не спешам. Да, треба најголемо влијание
Най-големо влијание во Република Македонија и нејзината надворешна политика, испитаниците сметаат дека има Соединетите Американски држави. Најголема безбедносна закана во Република Македонија представува факторот за политичката криза во Република Македонија, но исто така испитаниците сметаат дека овде фактор представуваат и нарушените меѓуетнички односи и дестабилизацијата на регионот. Во однос на промената на референцата ПРМ за надворешна употреба, најголем процент од испитаниците сметаат дека референцата не треба да се промени. Значи, истражувањето е спроведено на репрезентативен примерок, меѓутоа репрезентативноста не се однесува на етничката и религискиот, односно етничкиот и религискиот критериум. Односно, ова истражување се однесува повеќе на испитаници македонци. Примерокот е околу 500 испитаници, при тоа се застапени други категории, како што се возраст, например, занимање на испитаниците, социјалниот статус е тука вклучен и можеме да кажеме дека резултатите во многу делови комбинираат со слични анкети кои што се прават овие години и се прават дори и на поголеми примероци. Она што би сакал да го споменам од самото истражување е дека, например, она што го спомнаа колешките е дека имаме поголема подршка за нијанса за членство во Европската Унија, за разлика од членството во НАТО, но имаме многу интересен индикатор кај што се забележува, тоа до сега не сме го виделе од други анкети, дека со опаѓањето на возрастната категорија, опаѓа и подршката особено за членство во НАТО. Членството, подршката за членство во НАТО изнесува некаде околу 62,9%, но кај најмладите категории, кај студентите, оваа подршка опаѓа до некаде околу 55%, а најголема е подршката кај пензионерите и кај повозрастните категории, и тука може да се пласираат различни предпоставки зашто ова е случај. Друг интересен индикатор е тоа што, например, имаме наклонетост кон различни земји и имавме да селектираме која од светските сили е ја чувствувате за најблиска или најпријателска. Речи си, по една третина се застапени Русија, Соединените Американски држави и Германија. Германија е тука изненадување, предпоставувам дека економската поврзаност тука најмногу влие. Русија има за нијанса малку поголема подршка, но многу интересен податок е доколку оние кои што се определиле за Русија, ги запрашаме дали сте за членство во НАТО, во најголем дел, над 70%, сепак се за членство во НАТО алијансата. И покрај подршката за членство во НАТО алијансата и Европската Унија, доколку се постави прашањето дали сте за членство под услов да се промени уставното име на Република Македонија, подршката се губи. Значи, во апсолутна бројка и тогаш таа подршка изнесува некаде околу над 9%. Но доколку како услов се наметне промената на уставното име, оваа подршка се губи.